За мандатот за состав на владата го определувам господинот Димитар Кавачевски, председател на Социјал-демократскиот сојуз на Македонија. Секоја минута од нашето време во владата мора да ја посветиме на клучните проблеми со кои се соочуваат нашите граѓани. Но оние проблеми за кои секојдневно зборуваат и за кои што ги мачат, а тоа е економската несигурност и животниот стандард. Најавувам силен фокус на економскиот развој на земјата и финансиска поддршка за семејствата. Граѓаните бараат да видат разлика, да видат напредок, а со тоа и да ја вратат довербата дека можеме и умееме како општество.